65 годишен доктор преку Фейсбук моли за вакцина, но за него, како и за многу други доктори и граѓани, вакцини нема, оти надлежните не успеаа да купат ниту една. Рече лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски на денешната трибина посветена на годишнината од првиот ковид случај во Македонија. Мицкоски вели дека и по една година владата нема ниту план, ниту визија како да се справи со пандемијата. Луѓето буквално играат мајтап со Македонија. Единствената држава во Европа, би рекол, на Балканот сигурно, која што се уште нема набавено собствени вакцини, кои што граѓаните кои што сакаат да се вакцинираат ќе ги имаат на располагање. Денеска еден од присутните, председателот на комисијата, прочита еден Facebook статус на еден негов колега кој што буквално моли да добие вакцина од министерот, човекот има 65 години. Така што се наоѓаме во една апокалиптична ситуација за здравјето на граѓаните. По секој дневните изговори на надлежниот министер дека вакцините доцнат поради комплицираните административни процедури. Мицкоски го повика Филипче што побргу да го напушти бродот на најкорумпираната влада. Помина и Нова година, помина и Божик, помина и Водици, помина и Кинеска Нова година, ќе почнат Великденските пости, можеби ќе дојде и Великден, а ние се уште ќе се занимаваме со глупостите на Зоран Заев и ова влада на СДСМ. А луѓето за жал го губат својот живот и луѓето се полни со травми кои што го поминале COVID-19 вирусот. Така што, еве, му порачувам на овој помлад колега во академската средина, помлад, колку побргу го напушти бродот на најкорумпираната и најкриминалната влада на Балканот, толку подобро за него и ќе задржи барем мал детал од честа и достоинството кој што се надевам се уште ги. Мицкоски подсети дека пред една година се зборуваше за пик на пандемијата со најмногу 2000 заразени, но денес во Македонија има над 100 000 заразени и повеќе од 3000 починати пациенти.